Srđan Zaharijevski, šef od natručenja stav na Metalurg, во пресрет на неделниот дуел со Вардар. Какви се очекувањата и амбициите на вашиот тим? Па, што се однесува до нашите амбиции, уште од поодамна се познати, излез во Европа, а за овој надпревар, секако, као и за сите надпревари, гледаме ние само идеме секогаш на победа. Таков е овде нашиот менталитет на Металург. Иако овие две кола резултатски не поминавме добро, но сепак овој трет надпревар во овој пролетен дел ќе го искористиме на најможен начин, на можен добар начин за да оние два надпревари што резултатски не поминавме добро, на овој надпревар да победиме и да се вратиме на оној победнички менталитет, како што реков, за што важи за Металург. Во последните неколку сезони дерби дуелите меѓу Металург и Вардар секогаш се неизвестни. Каков очекувате развојот да биде на неделниот меч? А добро, секако дека Вардар е доста квалитетна екипа, тоа го покажува и првенството, но секако дека очекуваме дека надпревар ќе биде доста тежок и неизвесен, и мислам дека екипата која што ќе направи помалку грешки ќе победи на крај. Се надевам дека ние ќе работиме на тоа да направиме помалку грешки.